노래들 내는 거야. 빨리 묻어놔서 그러나 불어. 뭐가 나 그러나. 가도 못 그러나. 그래서 ти кажа, не можем да заработам доволно, па ја продадов плетенката од коси. Кој жена на нив мали сина, ја продава плетенка од коса и купила храна од коси. И тогаш се наруди меѓу мали сина, упадна тешко. И рече, ако оздрава Миша Лаутена, ќе те казнам со 100 стапа камшик. Значи со 100 стапа, со 100 удари камшик. Аллах ќе реферира во оздравен Еју Палестина и за да се откупи од таа заклетва, го получи да земе 100 сламки и како спло и со тоа 100 делови. И видете Еју Палестина, жена му рече дете, Еју, ти си пејган, ти си звер, замоли го да беше доста. Рече, жена, колку години живееме во благосостојба, колку години живееме во добро, во берегет, во богатство, рече, 80 години. А колку години сте во искушение? 18. Мене ми е срам. Мене ми е срам да го молам Аллах, 80 живе во благосостојба, 18 во искушение, да го замолам на Аллах, да ми го крене во искушение. Меѓутоа, на крајот Еју Палестина, како рече? Не рече во Аллах, јас сум болен, изреши ме. Туку рече, Раби, енди ме се ми е дур, Господа мој, мене ме добре искушение, мене ме добре дур, штета, не боли, во ентер хаку рахини, а ти си од милостивите најмилостиви, ти си од милостивите најмилостиви. Така шеф, набих имаме дур, вели Аллах, и хлебу го крена во она што имаш искушение, и потам го вратиме и богатството, и десна.